Вчерашниот првомајски празник донесе зголемен број на прекршувања на полицискиот час на полошкото подрачје. Според податоците од СВР Тетово, вкупно 17 граѓани не ја почитувале забраната за движење. Од нив 14 на тетовското и три на гостиварското подрачје. Сите ќе се соочат со соодветни кривични пријави за непостапување според здравствени прописи за време на епидемија. Во изминатото деноноќие Државниот санитарен и здравствен инспекторат издал 11 нови решенија за изолација, сите во Тетово. Изјави за самоизолација потпишале четири лица во Гостивар и седум во Тетовскиот регион. Во контролите на полицијата на сите граѓани кои што се во изолација со решенија или со писмена изјава за домашна самоизолација, не се евидентирани никакви прекршувања. Во изминатите неколку дена, полициските службеници контролираат и колку се почитува задолжителното носење на заштитна опрема на лицето, маска, шал или марама. Вкупно на полошкото подрачје за прекршување на оваа мерка, усно или писмено биле предупредени стотина граѓани. Во последното деноноќие издадени се 17 предупредувања, сите на лица од Тетовско кои не ги покриле носот и устата со заштита. Инаку во два хотели во Попова Шапка во државен карантин се 117 граѓани, додека во еден објект во Маврово уште 16.